гледачи, добро дојдовте во дневникот на телеканал А1. На почетокот најава на дел од содржините кои следуваат. Топлотниот бран продолжува. Надлежните апелираат заштитете се од директно сонце. Инспектори на терен. 33 одиграни представи, 6000 публика, меѓународни гостувања и специјална награда. Струмичкиот театар ги сумираше постигањата во првото полугодие. Акција за парична помош на 2,5-годишниот Антонио од Струмичко Добрејци. Потребни му се 200.000 евра за лекување од леукемија. Европската Унија треба да го забрза интегративниот процес како витален елемент и дел од нејзината долгорочна стратегија за безбедност. Балканот секогаш бил крстосница на Европа, а стабилни земји значат и подобра заштита на нејзините југоисточни граници, порача претседателот на Република Македонија Ѓорге Иванов на Дубровник форум 2017, што се одржува на тема Јадранско-медитеранската соработка и безбедноста на југоисточна Европа. Неопходниот прв чекор кон создавање на стабилна и безбедносна средина е да се усогласиме околу долгорочните регионални политики за безбедност. Регионот кој се соочува со предизвици кои од своја страна може да водат кон нестабилност и нефункционални држави, може многу лесно да стане прибежиште за терористи, база за натамошни операции, транзитни кампови за обука, регрутирање, индоктринација и филтрирање на европско тło. Веќе постојат примери за странски терористички борци од Блискиот Исток кои го користат Балканот како влезна точка. Во овој контекст, цврсто верувам дека тие балкански земји кои не се се уште интегрирани во Европската Унија се потенцијален тројански конј на портите на Европа. Европскиот сон треба да стане реалност за сите и тоа што е можно побрзо. Европската бегалска криза е исто така доказ дека кризниот менеджмент на НАТО и на Европската Унија потврли на портите на Европа. Интеграцијата на Балканот како целина не е само важна, туку е и неопходна за долгорочен мир, стабилност и безбедност во регионот. Специјалниот представник на Обединетите нации во разговорите меѓу Македонија и Грција Метио Нимец од денеска до 4 јули ќе престојува во Скопје на разговори со македонскиот државен врв за можностите за решавање на спорот за името. Нимец, како што соопшти преслужбата на Обединетите нации, доаѓа во Скопје на покана на македонската влада со цел да се дискутира за начините за постигнување напредок во разговорите со посредство на Обединетите нации за изнаоѓање заеднички прифатливо решение за прашањето за името. Во соопштението се додава дека на покана на владата на Република Грција предвидено е Нимец да замине за Атина. Метио Нимец на крајот на минатиот месец во интервју за грчки весник изјави дека решавањето на прашањето за името треба да биде високо на агендата на новата влада во Скопје. Истакна дека очекува да започнат сериозни разговори за решавање на проблемот кој постои помеѓу Скопје и Атина. Решавањето на овој проблем според него може да помогне да се надминат и други проблеми во регионот. Спорот може да се реши ако и двете земји и нивните лидери добијат поддршка од нивните народи, ако разгледаат нешто што е логично, што ќе го задржува достоинството на двете земји, идентитетот на двете земји, историската смисла на двете земји. Мислам дека постојат решенија, порача Нимец. Специјалниот представник на Обединетите нации во разговорите меѓу Македонија и Грција последен пат ги посети двете земји на крајот на јули 2014 година. Основниот суд Скопје 1 Скопје соопшти дека синоќа во 21 часот и 40 минути јавното обвинителство за гонење кривични дела поврзани со и кои произлегуваат од незаконското следење на комуникациите доставило два нови обвинителни акти. Едниот поврзан со предметот Титаник, а вториот во кој се опфатени предметите Таргет и Тврдина. Двата обвинителни акта веќе се распоредени согласно електронскиот систем за водење предмети на оценка кај судиите Ивица Стефановски и Горан Бошевски, а со оглед дека во двата предмета до судот доставени се и предлози за определување мерки за обезбедување присуство, предметите се доделени во работа на кривичните совети, кои треба да одлучуваат по истакнатите барања, стои во соопштението од Основниот суд Скопје 1 Скопје.
за сите предмети, како и претходно, јавноста ќе биде информирана откако ќе биде донесена одлука, која ќе биде писмено изработена и доставена до странките во постапката, информираат од судот. ВМРО ДПМН денеска соопшти дека после вчерашната работа на како што се наведува канцеларијата на СДС СЈО е совршено јасно дека се прави единствен атак врз ВМРО ДПМН со цел нејзина политичка елиминација за конечно слабење на Македонија и исполнување на плановите на оној кого смислил цело ова сценарио. Целта е стигматизирање и оцрнување на стотина луѓе од ВМРО ДПМН против кои се води политички процес чија крајна цел е политичка и никако правна. Она што се случува со СЈО нема апсолутно никаква врска со правото и исклучиво е поврзана со политичките интереси на одредени структури, стои во соопштението од ВМРО ДПМН. Според партијата, ваков монтиран политички процес од вакви размери против една партија без докази, а со политички цели македонската држава не памети во својата историја. Апелираме судот да не подлегнува на притисоците и заканите кои се вршат, да се држи до словото на уставот и на законите. Воедно за сите оние кои што ќе се огрешат кон законите, кои што вршат притисоци и без докази спроведуваат политички атак. Укажуваме дека ќе има правда и таа ќе дојде брзо. Ќе дојде времето кога ќе одговараат за своите злодела и криминали, се наведува во соопштението од ВМРО ДПМН. Граѓаните според нив добро знаат што се случува и целата оваа хајка ќе им се врати како бумеранг на наредните избори кога ќе бидат поразени. Раководството на СДС и СЈО ќе бидат забележани во срамниот дел од историјата на оваа држава, се посочува во соопштението од ВМРО ДПМН. Продолжуваме со содржините во дневникот. Топлотниот бран од портокалова фаза продолжува и денес, кога температурата се искачи во живата на термометарот над 40 степен. Какво време не очекува и кои се препораките за заштита од сонцето од прилогот што следува. Управата за хидрометеоролошки работи соопшти дека до денеска нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса, која ќе предизвика сончево и многу топло време, со надпросечни температури на воздухот. Максималните температури долж Повардарието и во јужните делови ќе го надминуваат 40 степен. Ќе биде сончево и многу топло со слаб ветер од југозападен правец. Максималната температура во земјава ќе биде во интервалот од 35 до 42 степена. И во струмитското подрачје ќе биде сончево и многу топло со слаб ветер претежно од југозападен правец, а температурата во струмитското подрачје ќе достигне до околу 41 Целзиусов степен. Во недела посвежа воздушна маса од север ќе предизвика на повеќе места нестабилно време со поројни врнежи од дожд и појава на грмежи, особено попладне. Во недела од север ќе се спушта посвежа воздушна маса и ќе предизвика на повеќе места нестабилно време со поројен дожд, грмеже, појава на невреме е можна, особено во јужните делови на земјава, локално е можна и појава на невреме и на другите места. Во понеделник ќе преовладува променливо и свежо време со локален дожд. Во недела ќе дува умерен, а во понеделник и засилен ветер од северозападен правец, кој ќе предизвика значително опаѓање на температурата. Понеделник ќе преовладува променливо облачно и свежо време со локален дожд, а во недела ќе дува умерен и понеделник и во вторник засилен ветер од северен правец, кој ќе предизвика значително опаѓање на температурата на воздухот, а со тоа ќе има и стабилизирање на временската состојба, но повторно температурата ќе биде во благо покачување. За време на топлиот период во денот од 10 до 17 часот, лекарите апелираат граѓаните да избегнуваат напорни физички активности, вклучувајќи и спорт и рекреативни активности. Неопходните работи да се завршуваат до 10 или после 17 часот. Носете светла и лесна облека. Останете во затворени климатизирани простории. Задолжително миење на земјоделските и градинарските производи. Термичка подготовка на храната и нејзина консумација веднаш па подготовката. Избегнувајте производи кои термички не се обработени. Внесувајте помало количество храна. Внесувајте големо количество течност. Избегнувајте директен престој на сонце. Туширајте се со студена вода повеќе пати во текот на денот. Хроничните болни редовно да ја земат својата редовна терапија. Ако чувствувате зашеметеност и слабост, побарајте помош. Лекарската помош е потребна ако топлотните грчеви траат подолго од 1 час.
Остануваме на оваа тема. Високите температури и летните горештини не дозволуваат голем физички напор и изгладнување на организмот, бидејќи тоа може сериозно да го наруши здравието, советуваат лекарите. Тие препорачуваат здрава исхрана и умерено спортување. Диетите и изгладнувањето во лето се навика која младите задолжително ја применуваат со цел за кратко време да добијат убав изглед за на плажа. Но како што вели доктор Олгица Велкова, лекар во итната медицинска помош во Радовиш, диетите и изгладнувањето не се препорачуваат особено во летниот период, туку потребна е здрава и балансирана исхрана како и внесување многу вода. Треба да се јаде се според мене. Диетите се добри, меѓутоа здрави диети, да не се јаде, туку да се јаде здрава храна. Не да се изгладнува, да се јаде се умерено. Да се избегнуваат мрсните зачинети храните, доволно течности. За спортувањето за време на летниот период таа вели дека треба да биде умерено, да не се применуваат интензивни напори при занимавањето со било каква физичка активност и да се избегнува периодот од денот кога температурите се највисоки. Доктор Велкова вели дека спортувањето во лето не се препорачува за оние кои имаат срцеви проблеми. Спортувањето за спортистите е нели како дрога, тие го имаат хормонот што ги тера стално да спортуваат, посебно за спортистите. Меѓутоа и обичните луѓе спортуваат. Мој апел е да умерени да бидеме во се. Значи и спортистите и обичните луѓе да бидат умерени, посебно во летните горештини и да исто така да примаат течност и не баш во тие зголемени температури кога има во тој период од денот кога е многу жешко. Да поумерено, да се намалат. Јас би апелирала да се намалат, да не се многу толку интензивни. Оти сепак тоа е стрес за организмот, срцето и така има зголемен метаболизам организмот на горештините. Таа истакна дека високите температури и летните горештини го зголемуваат ризикот од појава на многу болести и затоа треба да сме внимателни. Во лето особено треба да се внимава на храната, бидејќи таа може да доведе до разни алергии, советува доктор Велкова. А со почетокот на летото и жешките летни горештини се зголемува и присуството на змии, особено во јужните делови на државата, каде и температурите се највисоки. Во Гевгелија веќе се евидентирани случаи на појава на змии дури и во централното градско подрачје. Од итната медицинска помош што препораки како граѓаните да реагираат во случај на каснување од змија. Летните горештини во јужниот крај ги раздвижија змиите низ улиците, ливадите и нивите. Голем број на граѓани од Гевгелиско на социјалните мрежи се пожалија од се поголемиот број на змии затекнати во нивните дворови и околу стамбените згради. За среќа, засега нема интервенции кај пациенти кои биле каснати од змии, информира од здравствениот дом од Гевгелија. Лекарите советуваат за првичната неопходна помош што треба да се пружи доколку човек биде каснат од змија. Доколку се работи за каснување на екстремитет, односно на рака или нога, десетина сантиметри над местото на каснување да се подврзе екстремитетот, тоа значи најчесто и најдобро би било со завој да се стегне местото за да се намали самата ресорбција на отровот во внатрешноста на телото. Секако таа преврска не треба да биде толку силна за да ја стопира артериската циркулација, затоа што во таков случај имаме многу негативни ефекти врз организмот. Кои се симптомите од кога ќе биде каснат човек од змија? Почнува да чувствува нагон за повраќање, почнува да чувствува болка на самото место, вртоглавица, се јавува забрзана работа на срце, така наречената хикардија, може да дојде до пад на крвниот притисок. После неколку сати од каснувањето, доколку се работи за каснување на нога, настанува оток на лимфните јазли, на препоните, доколку се работи за каснување на рака, се јавуваат оток на лимфните јазли под пазувите. Граѓаните кои што се движат низ шумите или пак додека работат на нива, задолжително треба да носат соодветна облека, на рацете да стават ракавици, а на нозете да носат дебели кожни чизми. Сепак стравот од змиите постои кај секој без разлика на возраста, па предупредувањата се дека доколку некој забележи змија во својата околина, да не ја задева или пак да се обиде да ја убие, бидејќи змиите напаѓаат само кога ќе се почувствуваат загрозени.
Не се само змиите единствен проблем летово, тука се и карлежите. Лекарите предупредуваат внимателно на ливадите, во парковите и во шумите поради каснување од крлежи. Најдобра заштита се долги пантоломи и ракави кога се седи на трева, особено на места каде што се движат животни. Прошетката во природа носи и ризик од закачување на крлежи кои се најактивни токму во пролетниот и летниот период. Преку 10 случаи има регистрирано на пациенти каснати од крлеж во последните 3 месеци на струмичка инфектологија. Доколку некој го касне крлеж, лекарите апелираат веднаш да побараат лекарска помош за да биде веднаш отстранет и за да не дојде до потешки компликации. Со доаѓањето на пролетта и топлото време имаме почести излегувања во природа на излети, така да имаме и големен број на каснување од крлежи. Кај нас на одделение значимо напоменато последните 2-3 месеци преку 10 случаи на каснато од крлежи. И се важно е, значи треба до толку имаме каснување од крлеж, тој треба да биде отстранет, но не препорачуваме самостално вадење, значи веднаш треба да се јави на лекар и ние практикуваме тоа да се вади по хируршки пат. Значи и да бидеме сигурни дека целосно е изваден крлежот, во спротивно може да постигнеме полош ефект. Потоа даваме ние профилакса, бидејќи крлежите пренесуваат повеќе заболувања. Марангозова вели дека крлежите предизвикуваат повеќе заразни болести како лајмска болест, туларемија, тифус и затоа треба да знаеме како да се заштитиме. Тие ги има доста крлежи, има и по домашните и обично по кучињата. Тие ги има и во природа. Нашето подрачје е така богато со крлежи и прокужено со тие преносители на заразни заболувања, значи тоа најчесто пренесуваат лајм борелиоза и медитеранската треска. И се како да се заштитиме, доколку излегуваме во природа, да бидеме облечени во светла облека и да немаме голи делови на телото, значи бели, да кажеме, панталони, длабоки кондури и веднаш по враќањето дома, значи целосно соблекување на лиштата и проверка дали имаме некое каснување. Бидејќи првите 48 сати самиот крлеж не е навлезен во кожа, тој бара место каде да се насели. Значи најважна е превенцијата на време отстранување на самите крлежи. Лекарите советуваат да се заштитите од каснување на крлеж, носете соодветна облека и обувки за престој во природа, да се избегнува облека во темни бои, да се избегнува провлекувањето низ грмушки, лежење на земја и да се користат средства за одбивање на крлежи. И доколку некој го касне крлеж, веднаш да побара лекарска помош, а да не интервенира сам. Народниот театар Антон Панов во Струмица завршува една од најуспешните и најплодните театарски сезони, истакнаа на денешната пресконференција. Само во првото полугодие од годината, Струмичкиот театарски ансамбл имаше 3 премиери: Джон Габриел Боркман по текст на Иксбен во режија на Горан Тринчовски, 12-тата Нојка од Шекспир во режија на Дејан Дамјановски, финансирани преку програмата на Министерството за култура, како и представата Второ пришествие во драматизација и режија на Васил Михаил, финансирана од сопствени средства. Со ова полугодие и сезона ги оценуваме како најплодни и најуспешни, вели Маџиров. Ова 6 месеци одигравме 33 представи и имавме посетеност од 6000 гледачи. Освен тоа, учествувавме и на фестивали во Македонија, и тоа на Била Зора со представата Каминот, потоа со Джон Габриел Боркман на македонските театарски игри на Војден Чернониски во Прилеп. Според него, Струмичкиот театар одлично се представил и на странските фестивали, од каде што представата Каминот се вратила и со специјална награда за севкупно остварување. Потоа фестивалот во Шпанија, каде ја добивме и специјалната награда за целосно остварување. Тоа беше единствената специјална награда, покрај другите неколку официјални награди. Наградата е за целосно остварување на представата Каминот, со посебен акцент на актерската игра и сценографското решение. Така беше во коментарот на жирито на комисијата, кој што ја додели наградата. Исто така тоа е еден интернационален фестивал. Денија е едно градче кое што е вака слично на Струмица,
со тоа што нели излегува на море, туристичко место, медитеранско место, многу прекрасно, многу убаво, со прекрасен шарм во тој стариот дел на градот, со огромно пристаниште, многу јахти, голема туристичка посетеност. Таму театарот е исто така многу жив, многу интересен. Театарот Антон Панов од Струмица се вратил со одлични искуства и од фестивалот Колјада Плейс што се одржува во Екатеринбург во Русија. Каде што гостувавме на фестивалот Колјада Плейс, кој го организира театарот на Николај Колјада, по чиј текст и ја работевме представата Мурлин Мурло. Тоа за нас беше едно огромно искуство, каде што видовме како еден голем европски фестивал, всушност, како што ни кажа, еден од трите најзначајни во Русија. Тоа беше големо искуство од повеќе аспекти. Најпрво видовме како всушност, што значи всушност да се организира еден таков европски фестивал, со сите тие пропратни елементи, логистика, значи дружење, после представите и така натаму. Струмичките актери својата умешност на штиците што живот значат годинава ги покажале и на фестивалот во Анталија, Турција. Од 15 август ансамблот на Народниот театар Антон Панов ќе почне со подготовка на представата Идиот по текст на Достоевски, а во режија на Горан Тренчовски, а во септември почнува уште еден проект Царот Владислав по текст на Борис Јанков, а во режија на Бранко Ставрев. Од фестивалските гостувања за до крајот на годината планирани се фестивалот на Камерен театар Ристо Шишков од Струмица и денови на комедија. Од менаџментот на театарот изразија огромна благодарност и до струмичкиот бизнис сектор за несебичната поддршка во реализација на представите и на гостувањата. Во продолжение на дневникот следуваат вестите од светот. Работата на министерот за Брекзит Дейвис Дейвис во преговорите со Европската Унија е значително отежната поради црвените линии што ги постави британската премиерка Тереза Меј, изјави неговиот поранешен шеф на кабинета Джеймс Чапмен. Во изјава за BBC Чапмен тврди дека Меј со својата тврда позиција го осакатила својот министер и главен преговарач Дейвис, особено кога станува збор за Европскиот суд на правдата. Британската премиерка инсистира по Брекзитот судот да нема повеќе никаква правна сила во Велика Британија и таквото ветување, заедно со запирањето на мигрантите од Европската Унија, беа главното орудие во кампањата за привлекување на гласачите за време на референдумот за излез од Унијата минатата година, но и за предвремените парламентарни избори на 8 јуни. Брисел од своја страна останува цврсто на позицијата дека Европскиот суд на правдата ќе мора да остане да функционира во Велика Британија и по нејзиното повлекување од Европската Унија, за да ги заштитува правата на државјаните на земјите на Унијата кои живеат на британска територија. Најмалку 60 мигранти се удавија откако нивниот гумен чамет се преврти во Медитеранот, а преживеаните успеале да стигнат до Италија, соопшти денеска Меѓународната организација за миграција. Спасувачите успеале да спасат 80 мигранти кои се префрлени во пристаништето Бриндизи. Преживеаните мигранти посведочија дека во гумениот чамец имало 140 лица. Во изминатите 3 дена спасени се околу 10.000 луѓе, а Италија од почетокот на годината примала 82.000 мигранти. Италијанската полиција разби албанско-италијанска наркогрупа која се занимавала со шверц на дрога, главно марихуана, по потекло од Албанија. Како што јавува дописникот на МИА, во акцијата за разбивање на групата запленети се 3,5 тони марихуана, чија вредност на пазарот достигнува околу 35 милиони евра. Во акцијата се оапсени 14 лица кои дејствувале на подрачјето на Бриндизи, каде дрогата ја носеле од Албанија. Групата била следена подолг период, а во акцијата се запленети оружје, муниција, како и 2 пловни објекта со кои била транспортирана дрогата. Во друга акција, италијанската полиција кај плажата Порто Реканти запленила уште 700 килограми марихуана прошверцувани од Албанија. Дрогата, која била спакувана во 28 пакети, била откриена при рутинска контрола на моторен чамет забележан во водите крај брегот.
Американскиот претседател Доналд Трамп синоќа потпиша указ за формирање на Национален совет за Вселената со кој ќе раководи подпредседателот на САД Майкл Пенс. Со оваа одлука на Трамп всушност се возобновува работата на овој совет кој престана да постои во 1993 година. Трамп изјави дека со формирањето на советот се испреќа јасна порака до светот дека САД имаат лидерска улога во Вселената, додавајќи дека нејзиното истражување ќе биде корисно за американската економија и за националната безбедност. Покрај Пенс, членови на советот се и државниот секретар Рекс Тилерсон, секретарите за одбрана, за економија, за транспорт и за национална безбедност, како и првиот човек на НАСА, началникот на Сдружениот генерал штаб на американските вооружени сили, советникот на Трамп за национална безбедност и директорот на националното разузнавање на САД. Советот ќе ги координира истражувањата на Вселената, при што ќе црпи идеи од научните средини и од водечките бизнес кругови. Во продолжение на дневникот да го погледнеме и прилогот од нашите соработници од телевизија О2 од Охрид за активностите на бајкерската група Ноќни волци. Најголемата бајкерска група од Русија, Ноќни волци, која помеѓу останатото е позната и по пријателството со рускиот претседател Владимир Путин во рамки на својата турнеја под името Словенски свет 2017, денеска ја посети Македонија. Како што истакна Евгений Строгов, патешествието долго 3500 километри не е посветено на Господ, туку се препознава по самите дела. Символ на нашиот проект се светите Кирил и Методиј, кои самиот проект е зачнат во Словачка, а сите знаеме дека самата писменост е почнато од Охрид, така да и за таа цел символ на нашето патување се и проектот се светите Кирил и Методиј. Главни цели на турнејата се јакнење на единството на словенечкиот народ, популаризација на словенечката култура и промоција на христијанските и човечки вредности на словенскиот свет. Самое главное Со самата цел на реализирање на овој проект сакаме да се потсетиме на нашите корени, национални, историски, духовни, културни врски кои не обединуваат низ цел свет. Во цел овој проект наидовме на огромна поддршка, поготово и од луѓе кои во почетокот беа скептици, меѓутоа кога видеа каков замав зема во последните 10 години овој проект, значи веќе секоја година имаме се поголема и поголема организација и се повеќе луѓе кои сакат и да се приклучат активно и имаме луѓе кои помагаат околу реализација на овој проект. Турнејата започна на 26 јуни, а нејзиното завршување се планира на 9 јули. Трасата на Словенски свет 2017 поминува низ Русија, Белорусија, Полска, Чешка, Словачка, Словенија, Србија, Хрватска, Република Српска, Црнагора, Бугарија и Македонија. А пред крајот на дневникот уште еден апел за помош на 2,5-годишниот Антонио Цело Добрејци, кој боледува од леукемија и за чие лекување итно се потребни 200.000 евра. Семејството на малиот Антонио Мавров не е во можност да ги собере потребните средства за лекување, па апелира до сите хумани луѓе кои се во можност да помогнат, и тоа може да го сторат преку следната жиросметка: 270 7.000 35 39 33 09 на Халк банка. Поштовани, со оваа информација го завршуваме дневникот. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.